Кочани. Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски денеска оствари официјална средба со волонтерите од Мировниот корпус во општината и со невладината организација Мобилност од Кочани. На средбата тој ги запозна волонтерите подетелно со историјата на град Кочани и разговараа за нивната понатамошна соработка. Денеска имавме средба со волонтерите од Мировниот корпус. Градоначалникот се сретна со нив, Дейвид Ворен од Америка, кој што е волонтер во општина Кочани, и Карен, кој што е волонтер во невладината Мобилност. Значи, се разменија искуства, информација околу тоа што е целта на волонтеризмот овде. Се надеваме на успешна соработка и се надеваме дека ќе направиме еден спој помеѓу невладиниот сектор и општината и ќе работиме заеднички на решавањето на одредени проблеми, поготово од областа на социјалната заштита, културата, од областа на помагањето на лицата со инвалидитет и така натаму. Се надеваме на успешна соработка. Волонтерите од Мировниот корпус наредните две години, колку што ќе престојуваат во општината, ќе се залагаат да реализираат поголем број на проекти кои ќе бидат од големо значење за граѓаните на